Почитувани, Љупчо Дон Николовски овозможил Арекспорт Струмица да го оштети буџетот за над половина милион евра. Љупчо Николовски е министер во Министерството за земјоделие, шумарство и водостопанство, кој ги потпишал договорите за закуп на земјоделско земјиште на Арекспорт, но и министер кога фирмата во две последователни години не ја плаќала закупнината. Љупчо Николовски можел да го раскине договорот, но тоа не го сторил. Љупчо Николовски не може да се вади на службите и вработените во министерството, затоа што, покрај другите услови, фирмата Арекспорт се обврзала и дека ќе инвестира 2 милиони и 450 илјади евра на закупеното земјиште, а не инвестирала ниту 300 илјади евра. Дополнително, станува збор за 1416 хектари земја, а не за 100 или 1000 метри квадратни, како Љупчо Николовски би можел да каже дека не знаел или не пристигнала информацијата до него. Во ред е Љупчо Николовски да не знае за некој договор или сметка што ја потпишал од 1000, 10 илјади или дури и 100 илјади денари. Но да не знае за договор за закуп на над 1400 хектари, кој не се извршува согласно закон, за кој не се плаќа закупнина и земја на која незаконски се земале половина милион евра субвенции, нема никој да поверува. Љупчо Николовски треба да одговори зошто никој не ги исконтролирал и дали Арекспорт ги инвестирала ветените над 2,4 милиони евра, наместо да се крие зад службеници во министерството, да си поднесе одговорност.